Господин Митревски, ви благодарам за можноста за ова интервју. Интервјуто го договараме веќе две недели, но еве денес точно е денот кога практично ќе се решаваат во парламентот прашања поврзани со возачките дозволи и со личните документи. Многу актуелно прашање, бидејќи вечерва на полноќ, практично од вечерва на полноќ нашите граѓани нема да може да ги употребуваат овие лични документи, доколку во нив не содржи Република Северна Македонија. Да потсетам, тоа важи и за патните исправи. А во моментов, додека пред да дојдеме на ова интервју, вие имавте координација со пратеничките групи, но и со претседателот на техничката влада, господинот Талат Џафери. Може ли да ни кажете што конкретно е договорено и што може да очекуваме во текот на денот? Значи, точно е дека имав координација. Прво сабајлината имавме редовната понеделничка координација со сите координатори на пратенички групи. Уште во текот на вчерашниот ден имав информации дека има предлози од пратеници, пратенички групи кои што ќе ги предложат до собранието за да се реши ова прашање. Сабајле на координација побарав тоа да биде еден координативен пристап на сите координатори, нормално со мое посредништво, нормално во комуникација и со министерот за внатрешни и со премиерот на техничка влада, со директорот на Агенцијата за супервизија на осигурување, за да ова прашање го решиме исто така и министерот за надворешни работи и се она што значи решавање на овој проблем, вклучувајќи ги сите засегнати страни. Точно е дека имавме после координацијата и состанок со премиерот Џафери, со министерот за внатрешни, со координаторите на пратенички групи. Можам да кажам дека сме блиску до решение, секако во текот на денот ќе продолжат координациите и можам и да кажам дека во текот на денот ќе закажам итна седница, граѓаните да бидат спокојни, овој проблем ќе настојам да се реши во текот на денешниот ден. Кои закони ќе поминуваат? Според тоа што зборувавме досега, на досегашните состаноци, станува збор за измени во Законот за безбедност во сообраќај и секако, ако треба да се направат и соодветни измени во други закони за тоа што се јавува како проблем со возачките дозволи, односно нивната важност. Ви благодарам за овој одговор. Граѓаните очекуваат одговори, бидејќи има многу негодувања во јавноста по однос на овие прашања. Секако, ги следам сите реакции во последниве неколку дена. Еве, можам директно да кажам, граѓаните да бидат спокојни, во текот на денешниот ден ќе имаме заклучок и ќе биде решено ова прашање.